Ќе оди ли во нагорна линија цената на огревното дрво по најавите за поскапување на струјата, но и можна енергетска криза во земјава? Од Шумското стопанство Беласица велат дека цената ја уредува владата. Таму се носат одлуките по колку пари ќе се продава огревното дрво. За сега немале најави, но не ги исклучуваат сите можности. Се исто така нема некое посебно зголемување и е во нормалната, исто како и минатата година. Значи, најавата дека ќе дојде енергетска криза, посебно во подружницата Беласица, нема некоја раздвиженост или нема некој интерес. Митро вели дека за сега не е забележан ниту поголем интерес од вообичаениот за снабдување на огревно дрво кај струмичани, а потрошувачката на огревното дрво оди и до 10 и 15 кубни метри на годишно ниво за едно семејство, за што се неопходни и повеќе од 60.000 денари годишно. Бидејќи тие се владини цени и владата ги одлучува. Ние не одлучуваме, иако, на пример, имаме интерес нормално да се зголеме цената, но тоа не е наша одлука. За една грејна сезона во Струмица се испорачуваат до 22.000 метри кубни огревно дрво. Струмичани, покрај загревањето на своите домови со огревно дрво, струја, го користат и компресираниот гас кој што јавното претпријатие Струмица Гас го увезува од соседните држави. Оттаму велат дека оваа година и оваа грејна сезона заогружуваат бројка на околу 40 километри дистрибутивна мрежа и веќе околу 300 домаќинства го користат истиот во своите домови.